Градски зид е символ на скопското централно подрачје, но ретко кој знае дека под кулите и блоковите има скривници, чија намена е заштита на станарите при непогода или војна. Кога последен пат сте били внатре? Во скривница? Да. Не памтам. Не памтам. Да сум имал потреба. Јесте ни дзирнале? Во каква состојба? Ако имаше вода, циркаме таа до каде е истечена дали вамо таму, а сега не сме дзирнали уопште. Гајбите со шишиња се патека по која станарите се обидувале да газат по суво при давнешна поплава, за да проверат колкава е штетата во просторијата. Скривницата има неколку соби со бетонски прегради и делови што наликуваат на тоалети. Скривницата е изградена некаде 75-76 година. Целата е со шут, со пајажини, затворени се и системите за вентилација, а според кажувањата на станарите тука би можеле да се евакуираат околу 100 граѓани. Дека не се води сметка за скривницата, сведочи и Ангел Иванов, кој 45 години живее во еден од становите над неа. Кој е задолжен за ова да се држи? Никој не е задолжен. Додека била територијална одбрана, доаѓа така комисии гледа дали која состојба. После више. Последниве години дошол ли? Не дошол. Години не дошли. А пример управителот на зградава? Па ние само го затвараме, пошто едно време влегува некои бездомници, си се пикаат тука вамо таму и сега се трудиме да нема и тоа. Разгледувајќи го просторот, видовме и светлина. Овој отворен круг е единственото место откаде влегува воздух и понекој зрак. Видлив е и од надворешниот дел на блокот. Скривницата е сосема независна од другите делови од зградата. Овие се за влез во скривница или за излез. На сите гледате на 3 места има. Исто има и позади. Ете, таму е украден капакот на ова, на овој влез. И може секој да си влезе кога сака. Па многу жалосно, ама нема 40 луѓе, 40 станови, 40 различни висини. Тоа е. Се обидовме да дознаеме и дали нешто дополнително се крие во подземјето на блоковите. На влезот подолу наидовме на Самуил Филиповски, адвокат и поранешен амбасадор, кој е управител на една од зградите. Како се градува тоа? Што сите стандарди? Да. Се мислело на себе. Значи ова се подземните простории каде што се наоѓа скривницата во градски зид на партизански удреди број 4. Еве јас вратата од скривницата. Оваа скривница е посочувана. Прво, наидовме на соби за спиење со железни трикатни кревети и простории за туширање. Па има подник, па има просторија посебна, па што ми кажат, за укажување на прва помош. Дури ја мислам дека има и мртвачни саби каде има посебна соба. За разлика од претходната, оваа скривница е со потесни ходници. Сега, овде има просторија за филтрирање на воздухот. Значи агрегат, па машински дел кој што го прочистува воздухот. Дали е исправно, тоа јас не знам. А овој дел пак, овој е посебен дел кој што е дел ходник. Ако случајно дојде до рушење на зградата, од тука се излегува на она место каде што бевте вие надвор на плочникот. Ајде, јас ќе се обидам да влезам. Најдовме 2 излези на скривницата, од кои едниот беше уредно означен. Да видам каде води овој резервен излез. Кога проверивме каде водат, наидовме на мали метални врати кои не успеавме да ги отвориме. Овој дел е електричниот дел, електрична инсталација е тоа. Кој е независен систем на независно напојување. Независно во однос на другиот дел на зградата. Знае ли некој да управува се? Не. Прошетката низ скривницата траеше 15 на минути. Значи, од независно од влезот во зградата, од скривницата имате излез помош на излезка пол. Филиповски замина дома во стан над скривницата. А ние прашавме колку се запознаени со поземјето и други жители на блокот. За да има некаде скривница во Скопје, од кога ќе се криеме? На настананите не ја додржуваме скривници. А знаете, сте ги виделе? Има вашата зграда? Не.
Треба умиро мислити за оно што може да нам се деси. Што да му кажем? Скривници, нормално, секоја и денеска, ако побарате дозвола за градба, ви бараат да имате скривница. Целта на скривницата е, се знае, најчесто војна, а овие се подготвени, мислам, дека и за атомска заштита. За солништата се урбанистичко-технички мерки за заштита на населението, кои не само што се дел од деталните урбанистички планови, туку за нив порано се плаќала и јавна давачка. Ова е документ на жител на Карпош до кој дојде 360 степени. За изградба на куќа во 1979 година, меѓу другите такси има и ставка уплата за скривалишта. Нашата блиц проверка покажа дека во новите згради нема скривници. Освен под старите згради, на територијата на Скопје има и јавни засолништа, како на пример овие под ридот во Газибаба. Овде сами проверивме како изгледа внатрешноста. Вратите се отворени, но тешко се влегува од отпад. Низ краток бетонски тунел наидовме на мала просторија. Личи како да живее некој тука. И овде има мали отвори кои водат кон други простории. Скривниците во Газибаба се претворени во депонии. Жителите што ги сретнавме попатно сведочат дека објектите некогаш биле употребливи. 41 година, тога се изграден. Се криела све крва ми моја се криела овде, све корми, сите се криеле овде. Никогаш не биле во ваква состојба. Ние сме влегувале као помали, кога бевме тука имаше кревети, имаше хемиски вециња. Друг добро познат пример се така наречените скривници на Скопското кале. На видно место, од улица, избројавме 20 на влезови, од кои само еден имаше врата. Медиумите јавуваа за скривници низ Тетово, Прилеп, Битола, од кои некои завршуваат и на интернет за продажба. У Загребу су 1060... За разлика од кај нас, засолништата во регионот, како на пример во Хрватска и во Бугарија, се во далеку подобра кондиција. Влажност, води се дневник за това. В момента е 17 градуса и 43% влажност. Колко често трябва да проверявате влажността? Всяка седмица. Скривниците се во надлежност на Дирекцијата за заштита и спасување, која има обврска да ги одржува, но директорот Беким Максути не сакаше да сподели никакви информации со нас. Затоа се обративме до владата со прашања: со колку јавни засолништа располага државата, колку се подготвени за евакуација на население и дали се планираат систематски активности за враќање на нивната функционалност. Единствениот одговор од таму е дека во надлежност на дирекцијата се 100 засолништа, од кои 12 се на територијата на Скопје. Велат дека дирекцијата работи според план за реновирање и досега подновиле 5 скривници во главниот град и 3 во Велес. Каде точно се наоѓаат, одговор не добивме. Важноста на засолништа сега се покажува на дело во Украина. Холод всегда мне был по душе, а я иду все выше на ледяную власть, из праха не вернувшись. Украинците се кријат во засолништата, штом сирените предупредат дека има опасност од напад. Имаме и таков систем за рано предупредување и тревога. За него е надлежен Центарот за управување со кризи, но и тој не е во функција. Најпрво би сакал да ги смирам граѓаните, да ги кажам да не се грижат. Далеку е Македонија од војна. Ние на територијата на државата имаме околу 200 сирени, повеќето се стари, датират некаде од 70-тите, од 80-тите години на минатиот век, значи од времето на Југославија. Најголем дел од нив се функционални, работат, но за жал не може да ги користиме бидејќи не се врзани во систем и не може да се командуваат од еден центар. Затоа Ангелов официјално од лани бара владата да инвестира во системот за тревожење. Порокот кој што е планиран е март оваа година, значи не останува уште малку време. Верувам дека состојбата ќе биде подобрена, но би сакал да укажам дека модерното време носи и модерни начини на тревожење на граѓаните. Исто тоа може да се направи и преку телевизија и радија, но и преку мобилните телефони. Предупредување до граѓаните и давање насоки како да постапат.
Македонија можеби е далеку од војна, но тоа не е оправдување за она што е наследено да не се сочува.